А денеска ги добивме податоците од Министерството за култура за тоа колку пари се потрошени за одењето во Осака, во Јапан. Само Министерството за култура потрошило 3,6 милиони денари. А имајте во предвид дека таму беа и од Министерството за надворешни работи, од секретаријат, беа од влада. И сите си има посебно плаќале од институциите, за да не биде една групна сметка, да не заболи глава. 3,6 милиони Љутков. Не ољути. Значи 1.578.400 јена да исплати НБРМ на Мистасис Шиносака Conference Center, Осака, Japan. Мистейс Hotel Management Co. Ltd. Еве, 290.000 јени. А плата нема у министерство. Значи, внимавајте, 60.000 евра само за хотели. Овдека не се стаени карти, авиони, тие работи. Пуштај, пуштај. Еве ги, опа, инвојс. Браво, браво. О, смокинг. Smoking accommodation. Значи, од буџетот на граѓаните сме плаќале да можат овие од Министерството за култура и да пушат у собите. Бакшиш на хотелот од народни пари буџетски, за да може они да пушат у соба. Ова е картите плюс, на тие 3 милиона плюс, 2.650.000 за карти. Чекај, бе, зашто е негова најскапа карта, што? Прва класа или бизнис, да. Господин Љутков Зоран, госпоѓа Петкова Ирена. 5.000 евра. Скопје, Истанбул, Осака, Токио, Истанбул, Скопје. Поединечна цена 100.000, за Љутков 150.000. Шо праеле, бе, 26, 28 луѓе од Министерството за култура биле. Значи, министерот Зоран Љутков потрошил па скоро стотче за да носи делегација цело министерство да го части во Осака и во Токио. Во исто време му штрекуваа вработените во Министерството за култура, му штрекуваа за плати.